Две млади лица се убиени во оружен грабеж на казино напад од Скопје Блаце. Четворица маскирани со автоматско оружје влегле во казиното и почнале да пукаат кон присутните. Смртно погодила едно лице од Косово кој бил гостин, додека со удар во главата го убиле и вработениот како обезбедување во казиното. Полицијата се уште трага по напаѓачите, кои засега не се познати. Погодила е 22-годишен државјанин на Косово, кој што бил гостин во казиното, после што тој починал, за жал, на местото на настанот, додека според пријавеното 20-годишно лице од село Крушопе, кое што било ангажирано како приватно обезбедување во казиното, а бил удрен со кундак во главата, пошто за жал и тој починал на местото на настанот. Од МВР информираат дека разбойниците од касата го одзеле дневниот промет и избегале. За сега немаат точна сума колку пари се украдени од казиното. Вратите од казиното сега се отворени, меѓутоа никој не сакаше да зборува за инцидентот од утрово. За нецел месец ова е втор вооружен грабеж. Пред две недели пет маскирани лица ограбија казино во Порта Влае, а предходно во истата населба беше ограбена и банка.